и од денес, од утринските часови, од 8 часот, беа на располагање 15-тина припадници на армијата, каде што, онаму каде што имаше најголема потреба и она што загрижуваше во Прилеп предходните неколку денови, пред маркетите и пред експозитурите на банките, каде што имаше голем број на граѓани. Морам да спомнам несовесни кои што не го почитуваат редот и они ја препореки што ги дававне неколку денови. Одма во после поставувањето на знаците што ги постави овој општина Прилеп во ночесните и утринските часови пред овие експозитури и пред маркетите во градот, стој овде со црвени четириаголници, на кои што денес одма видовме после обележувањето со овие четириаголници, црвени четириаголници, каде што пишува стој овде и по овој присуството на армијата на Република Северна Македонија, се виде дека одма е поинаква ситуацијата. Да напоменам само тоа дека присуството на армијата, регионите не го почувствуваа како страв, туку напротив, како загриженост на армијата, затоа доаѓа на помош, како безбедност и како сигурност. Армијата била секогаш добре дојдена во нашата општина. Граѓаните гаат не само интерес, симпатија кон армијата и овој пат тоа го покажа. Граѓаните, например, мора малку да се, ќе бидам вулгарен, да се превоспитаме, затоа што ништо не дојде од надвор. Се е однатре и ако успееме однатре да ги почитуваме и да ги спроведиме мерките, ќе биде помалку ризично, ќе има помалку заразени, ќе имаме помалку болни и тоа е начинот. Уште еднаш, значи, сакам да апелирам за овие великденски празници, да ги почитуваме максимално мерките, посебно за возрастните над 65 години или над 67 пензионерите кои што треба да излегуваат не повеќе од 2 часа кога им е она наредба и младите тие 2 часа што треба да ги користат, да не ги користат за збиранки и за компании да прават дали во викендички или на излетнички места или на паркот на Револуцијата. И уште наше запомнам, нема да му падни, да не му падни на памет на некој од компаниите кои што се затворени да ја отворат без да добијат дозвола од надлежните служби, од епидемиолошката служба, од стопанската комора, пошто тие се надлежни и само тие одлучуваат.